Македонската јавност и културната сцена се простуваат од Гоце Тодоровски, легендарниот актер, доајенот на македонскиот хумор, човекот чиј глас и лик беа синоним за топлина, народна мудрост, хумор кој низ својот исклучително богат децениски ангажман остави силен печат во колективната меморија на неколку генерации. Веста за заминувањето на Гоце ја сподели неговата ќерка Сашенка Тодоровска. Таа изјави дека Гоце имал огромна желба за живот, но за жал неговото срце не издржало. Уште кога си замина кумат Цванчо, замина и дел од тебе. Остана без една половина. Крај. Сега барем знам дека сте заедно. Тандем на овој, па и на оној свет. Во својата богата кариера, Гоце Тодоровски беше дел од бројни театарски, филмски и телевизиски проекти преку кои остави неизбришлива трага на домашната сцена. Оствари повеќе од 50 улоги. Го играше незаборавниот Цанде во Солунски патрдии, Ачко во Викенд на мртовци, а особено беше неверојатен во претставите Лед во место, Болва во уво, Женски оркестар, Тетовирани души. Препознатливост кај пошироката публика Тодоровски стекна со улогите и во серијалот Македонски народни приказни. За неговиот придонес во македонската култура доби повеќе признанија и награди во текот на своето творештво, меѓу кои и наградата за најдобра улога за ликот Цанде во Солунски патрдии. Абе, ти не знаеш дека тој мој татко, не татко, дошол во Солун од есапот да ми го направи. Да види ношто алтаните сум ги потрошил. Ја. Абе, ти не знаеш дека пред Фатиме на мене се нафрли со нож, барајќи си ги алтаните. А ти? Што направи? Шо јас се направив, брнив дека не го познавам. А тој? Збесна. Сакаше да ме заколи. Златен, тој жена му треба, жена. Е, сега. А, бидејќи многу сака да се, нели, да се жени. Е, шо сака да се жени, му треба? Маж. Доста бе! Му треба жена. Жена му треба. Е, сега ќе одите право кај комшијата ѓавол Ванус да му кажете дека право кај него трча маж. Жена. Трча жена. Жена трча. Ај, Кирце! Кирце! Треба те виде некој? Цуре! Не ќе направам. Каде? Зад комбитот. Зад комбитот. Покрај телевизијата, Тодоровски беше еден од носечките гласови на радиопрограмите. Над 25 години, тој беше заштитно лице на култната сатирично-хумористична емисија Хихириху на Радио Скопје. Во последните децении, неговиот глас стана препознатлив и за помладата публика преку маестралните синхронизации на телевизиските серии. Гоце Тодоровски е роден на 30 април 1951 година во Кичево. Својот уметнички пат го започна на Факултетот за драмски уметности во Скопје, а веднаш по дипломирањето стана постојан член на Драмскиот театар во Скопје.